Во моментов на итна медицинска помош во здравствениот дом во Кочани работат 8 екипи составени од лекар, медицинска сестра и возач. Меѓутоа, едната од тие екипи работи како рурален доктор и две докторки не вршат дежурство, така што остануваат само 5 екипи кои што работат 24 часа. Поради обемот на работа на лекарите и малите плати, постојано има миграции во странство, па можно и намалување на постоечките екипи. Бројот на екипите може во иднина да ни се намали, бидејќи нон-стоп постои мигрирање на кадарот, поготово на медицинскиот кадар, дали надвор од земјата или од една во друга здравствена организација. Буџетот годинава изнесува 26 милиони 500 илјади денари, што не е доволен за исплаќање на вработените и завршање на сите активности на установата, но Спанчевски истакна дека ќе бараат од Фондот за здравство да им излезат во пресрет, ако е можно, со цел зачувување на екипите на итната медицинска помош. Инаку со оваква екипираност, тешко е обслужувањето на граѓаните на Кочани и општините кои што ги покрива здравствениот дом. Ние се трудеме во рамките на нашите можности, меѓутоа тоа е се потешко затоа што се повеќе нашите екипи вршат услуги на обшта болница, бидејќи и обшта болница кубури со екипираност и затоа многу случаи не само за Штип, туку и од Штип клиничката болница ги препраќа на клиниките во Скопје. Со тоа се трошат и многу гориво, се трошат средства за не само за плати, туку и надоместоци на плати, за приправност, за остварен повик на вработените, што секако неполно влијае на работата на здравствениот дом. Во иднина, додава Спанчевски, ќе се прави одредена преструктуираност на екипите и секако потребна е соработка со обшта болница, со цел зачувување на постоечките екипи или уште подобро вработување на нови.